Светиниколските пензионери денеска на улица со исти барања. Не остапуваат од барањето за линеарно покачување на пензиите за 3500 денари. Според нив ова е најправедното барање на пензионерите што би требало да биде прифатено од страна на Министерството за труд и социјална политика. Децидни дека на улица остануваат се до исполнување на своите барања. Да не се избегнува и да се извртуваат работите, дека 3500 денари е нешто недозволиво и неправедно. Тоа е најправедното барање и најниско барање што го поставуваат пензионерите и од името на пензионерите од Свети Никола и од сите пензионери на оваа држава. Јас сметам дека ги стават во заблуда пензионерите, дека неправедно барат. Многу праведно барат и треба ова да се испочитува. Бидејќи досега не наидоа на договор со ресорното министерство, пензионерите истакнаа дека правдата ќе бараат пред странските амбасади. Децидни дека не бараат социјална помош, туку си ги бараат парите од нивниот минат труд. Веќе продолжуваме да одиме пред странските амбасади, пред Европската унија, пред Америчката амбасада, таму ќе ги искажеме нашите незадоволства, бидејќи со вас веќе не можеме да дојдеме до договор. Протестите продолжуваат, не се откажуваме од нашето линеарно барање. Не ви бараме социјална помош да ни давате некои ваши пакети за тоа што ние како пензионери не сме социјална категорија, ние сме економска категорија која што сме створиле труд 40 години зад нас. Како министерката Тренчевска седнува на маса кога пензионерите немаат пари ни за леп, прашаа денеска граѓаните од третата доба од Свети Николе. Сакам да ја прашам министерка за труд и социјална политика. Дали таа жена, или жена ли е, девојка ли е, не знам, има ли фамилија, има ли тетки, вујки, вујковци, чичовци, кои живеат со 12.500 денара, како е на нив и како она највечер седне да јаде, да вечера, дали лепчето е сладко или е прокалнато од овај народ тука што го гледамо, или залиено со солзи за тоа што народот нема леп, не може да си купат лекарства. Дрва не може да си купат, а она ни игнорира и она упорно вика не може линеарно, она не сака едноставно да разговара со овај наш народ. Протестите продолжуваат, децидни се пензионерите, а закажан е и голем масовен протест пред влада во Скопје.